15! I am Vasili Teodorakis. I am from Greece, and Greece is a very beautiful country. We have a lot of sea. I have ship as well. I am not a kapetan, but my wife is kapetan. And in the Greece, I like very much horse and grass. Grass is very nice. Graf is very nice here in this country. And I hope, посоле, then in Macedonia, I hope that one day all that this region will be peace and we will swim together on our beach with my wife and Panathinaikos and PAOK and other teams from this country and from other countries together. I am NATO. My name is Randu. I come from NATO and I am friend of you. I have husband and my husband is general manager, General Motors. I like motors. I like Harley Davidson, ČZ-ka and internet, and I am friend of Macedonia. I play guitar, I play basketball, I play station, I like email, and I like Macedonia. I am Udo Brickman. I am from Sweden. I have a family and wife, husband as well. I have two, three children, maybe four, five. I'm not sure, maybe five. Two in Kosovo, one in Chechnya, and I like to play football with you. Why not? And I am a goalkeeper, and when I play with 11, yeah, and it's very nice, and Manchester is my favorite, and my wish is one day you and Macedonia to come to Europe and feel like me. And I like to play golf. I like golf. I like other sport. I am NATO and I am friend. Јас су Цацко, јас су од тука, од тука су роден и женет сум со една невеста, сречно, имаме четири деца, ја не работам, а неа избркаа од работа, и ја навијам за Тиквеш, он излезе во втора лига, ама ќе влезе, ќе даде Господ и така. И мене исто ми е многу мило што има сега воа што се појави као амнестија за сожителство, да се онадиме, вака што се вика, и да биде мирно, да бидеме живи и здрави, да има еве вода во Прилеп, мене, на пример, како Врачанец, мене многу ми е жиг што вода, ја да можам од тука од пумпа, цел ден ќе пумпам, зошто да нема вода, да речеме. И не знам што друго да кажам, синоќа не гледаме на вестите, нас и струјата исклучија, нема везе, важно да сме ни здрави и живи, кога да е ваа една ситуација ќе се побојча, затоа што кај нас више еве плански се работе, наши човеци, нашите фирми ги купуваат, така да капиталот тука се врте, се орадуе. И кај што кажаа другарчиите претходно, и јас сакам голф, многу сакам голф, ама до вчера возе Југо, ама и тоа се распадна, ама нема везе, јас сум домаќин на вие другарчиите што се од НАТО, многу ги сакам и они што повише да останат тука, оти они имат тенкови, пушки, пиштоли, џипови, имат се и нас со нив никој ништо не ни може. И ако даде Господ, ни заедно со нив еден ден ќе влеземе у Европа, ако не собере, мислам се, ако има место за нас, ако не, ќе почекаме, мислам, нели, не е проблем уште тоа. We like Macedonia, eh? Friends. Friends. NATO. NATO, yes. NATO. K15!